Европската унија има големи климатски цели, но прашањата поврзани со нивното остварување се уште поголеми. На нив се осврна и директорот на Рено, Лука де Мео, кој јасно нагласи дека строгите Еуро 7 норми директно ќе ги зголемат цените на малите и компактните автомобили, кои се најдостапни за повеќето европски купувачи. Според пресметката, производството на мотори за нив прилагодени на новите прописи ќе ја чини компанијата милијарда евра, заради што цените ќе им пораснат за околу 1000 евра по автомобил, и тоа за намалување на емисии на јаглерод диоксид од само 3 до 4 грама по километар. Причината за ваквото поскапување се гледа во скапите технологии за третман на издувни гасови.